Почнуваме со вестите, останете со нас и проследете ги. Штипското здравство се засили со нова медицинска опрема. Односно, денеска Штипската клиничка болница доби нова донација. Овој пат донацијата е од Австрија и се состои од електрични кревети, инвалидски колички, медицински апарати, потрошен медицински материјал и така натаму. Оваа донација е во вредност од 350.000 евра. Донација во вредност од 350.000 евра денес попладне пристигна во Штипската клиничка болница. Ова е втора пратка од австриската хуманитарна организација Хигоде. Пристигнати се медицински потрошен материјал, инвалидски колички и други работи. Денешната донација се состои од следното: електрични болнички кревети, хидраулични болнички кревети, душеци, амбулантски кревети, столови за преглед. Овие столови за преглед веднаш ќе бидат ставени и монтирани во новите невролошки амбуланти, каде се сместени апаратите ЕЕГ и ЕМГ, набавени од страна на Министерството за здравство. Линкот помеѓу Штипската клиничка болница и Австриската хуманитарна организација Јонче Атанасов од Обштината Конче. Во текот на оваа година, до крајот, ќе има уште два транспорта. Еден за клинички центар Штип, еден за клинички центар Струмица. Dieser LKW ist bereits der 49. den wir auf die Reise geschickt haben. Und unterstützt werden wir sehr gut von auch von den Transportfirmen, so wie hier in Mazedonien von Siguspet. Ова е 49-тиот камион што е дониран од нивната организација и они се помагаат из Сигошпет од Радовиќ приликом транспорт и други луѓе во Австрија. Unsere Ziele sind, Menschen zu unterstützen in Krankenhäusern, in Schulen, in Behinderteneinrichtungen, Kinderheime, Kinderschutzzentren. Нивните идеи се да ги поддржуваат болниците, инвалидните лица, деца со посебна потреба, згрижувани деца. И школите. Транспортерите кои денес ја донесоа хуманитарната пратка велат дека треба да се поедностави процедурата на царинските терминали. За иста ваква донација во Косово, например, се чека само еден час, за разлика од кај нас, каде што може да се чека и по 7 часа. Ова е трети у Македонија, 4-5 у Косово, у Србија е донесено, у Албанија е донесено и секој кој има, ние сме спремни да помагаме. Донацијата уште денес ќе биде распределена по одделенијата. Следна тема во вестите е дискриминација. Невладината организација ХЕРА, заедно со Коалицијата сексуални и здравствени права на маргинализирани заедници и Координативното тело на Општина Штип за заштита од дискриминација, денеска со организирана тркалезна маса ја почнаа кампањата за заштита од дискриминација на локално ниво. Инаку во Штип во текот на изминатава година нема поднесено ниту една ваква представка. Кампањата «Три пати мери, еднаш сечи, но никогаш не дискриминирај» почна од Штип. Координаторот на проектот од невладината организација ХЕРА на тркалезната маса истакна дека годинава кампањата ја спроведуваат на локално ниво, со цел да се зајакне заштитата од дискриминација. Во кампањата се вклучени представници од локалната власт, замениците на Народниот правобранител, Министерството за правда и невладиниот сектор. Тоа што денес ќе се промовира е формирањето на локалното координативно тело за заштита од дискриминација, кое што ќе има цел, и задача да го промовира принципот на недискриминација на локално ниво и заедно да сите тела да се координираат со цел ефикасен и ефективен одговор во поединечни случаи на дискриминација. Кампањата е прецена случајна кон дискриминација врз основа на сексуална ориентација и родов идентитет, меѓутоа ги опфаќа и сите други основи, прецена дискриминацијата врз основа на род. Координаторот за еднакви можности во Општина Штип Снежана Санева вели дека како локална самоуправа имаат добиено представки, а имаат правено анкета и на тема дискриминација. Ние немаме многу големо искуство околу такви случаи, затоа што едноставно граѓаните веројатно во нашата општина ноѓаат начини како да се справат со овој проблем, но во секој случај
имавме пријави на случаи на жени кои што доаѓаат да пријават дека не им е продолжен договорот затоа што останале бремени. Санева додава дека како општина имаат спроведено анкета дали меѓу учениците постои дискриминација во основните и средни училишта во Штип. Резултатите од анкетата која е спроведена пред неколку години, како што вели Санева, покажале дека учениците ги имаат наведено социјалните разлики како причина за дискриминација. Заменикот народен правобранител Елена Ѓорѓоновска Маневска вели дека како канцеларија во текот на минатата година немаат регистрирано ниту еден случај, односно немаат представка од граѓани на Штип за дискриминација по било која основа. Беше поднесена представка по однос на задржување, односно на ограничување на право на движење на граничен премин Делчево, која што беше проследена во канцеларијата Скопје да се работи како дискриминација, бидејќи потребно е да се препознае дали се работи за ограничување на право на движење или за дискриминација кон одредена група на луѓе. Кампањата, ако е вообичаено, не значи дека е праведно. Три пати мери еднаш сечи, но никогаш не дискриминирај. Преку трибини ќе биде промовирана во 5 градови во земјава, а се реализира со поддршка од амбасадата на Кралството Холандија во Република Македонија. Признание од Републичкиот Црвен Крст добија Штипската касарна Јане Сандански и градоначалникот на Обштина Карбинци Зоран Минов. Признанието доаѓа за досегашната соработка на полето на хуманоста во справувањето со природните катастрофи. Припадниците на АРМ од Штипската касарна беа првите кои им излегува во пресрет на граѓаните од Штип и од регионот за да се справат со минатогодишните поплави. Тие ги полнеа бреките и ги штитеа граѓаните, а и нивните домови од надојдените води. Токму заради нивниот несебичен ангажмант, денеска генералниот секретар на Црвениот Крст, Саид Саити, признанието му го врачи на подполковник Горан Петрушевски, командант на Штипската касарна. Се со цел едно оддавање на едно признание, една мотивација која во идниот период нели треба да представува потик за продолжување на понатамошната соработка помеѓу двете институции. Армијата е партнер на Црвениот Крст на Република Македонија, било тоа е на национално ниво, ова е доказ дека и на локално ниво, на регионално ниво, значи таа соработка постои. Тој истакна дека АРМ е една од институциите која директно влијае во создавањето на позитивните резултати во работењето на Црвениот Крст на Република Македонија. Подполковник Петрушевски истакна дека припадниците на АРМ се поддршка на цивилните власти при справувањето со елементарните непогоди и природните катастрофи, а денешното признание е од големо значење за припадниците на АРМ, кои секогаш излегуваат во пресрет на граѓаните и институциите. Подобиваме во една јубилејна година кога армијата на Република Македонија обележува 25 години од постоењето. Тоа кога би сакал да истакнам дека хуманоста не е само дел характеристика на полицијата на Втори мобилизиран пешачки батальон и сите единици кои што се организуваат во Штип е характеристика на сите останати единици кои што се составен дел од оружјето. Признание од Републичкиот Црвен Крст за негување на хуманите вредности денеска доби градоначалникот на општина Карбинци. Ова е второ признание од Црвениот Крст за нашата работа. Се надевам дека и натаму ние како локална самоуправа и Црвениот Крст ќе соработуваме заедно, се со цел да можеме да помогнеме на тие жители што е најмногу потребно. Црвениот Крст и припадниците на АРМ во касарната Јане Сандански од Штип имаат одлична соработка во делот на дарувањето на крв, каде што редовно се организираат крводарителни акции. Со следниот материјал одиме во Кочани, а ова општина во последниве, односно во изминативе 3 месеци, со новото улично осветлување заштеди 60% на сметките за струја. Ова општина е меѓу првите кои излезе на слободниот пазар на електрична енергија. Со примената на најновата LED технологија за улично осветлување и излегувањето на слободниот пазар на електрична енергија, Општина Кочани заштеди 60% на сметките за струја во последните 3 месеци. Модернизацијата на системот за улично осветлување ја чинеше Општината 61,5 милиони денари на одложено плаќање на 36 еднакви рати без камата. Се заменети
скоро 4000 живини светилки, солет светилки во градот и во сите населени места во општината, зборуваме за сите села, и се поставени над 300 нови светилки на темни, недоволно осветлени места, така што осветлеността е зголемена за 50% и во градот, и во населените места. Кучани од октомври минатата година излезе на слободниот пазар на електрична енергија, а вкупната заштеда на струја според градоначалникот Димитровски ја сведе на 76%. Очекуваме заштедата во електрична енергија и собраната комунална такса за улично осветлување во целост да ја покријат инвестицијата во модерно улично осветлување и веќе во 2019 година целата заштеда да биде на сметка на општината Кочани. Димитровски на денешната пресконференција потенцира дека овие средства ќе бидат искористени за дополнителна модернизација на инфраструктурата во градот, но и во руралните средини. Следнава вест е од полицијата. 20-годишен Штипјанец заработи кривична пријава и 30-дневен притвор. Се сомничи дека сторил 13 кривични дела кражби, со кои во изминативе 2 месеца ги оштетил граѓаните за околу 700.000 денари. Инаку лицето ЛА е познат на полицијата како повратник и наркозависник, зашто и досега му биле поднесувани кривични пријави. 20-годишен Штипјанец е лишен од слобода и е во притворот колку полицијата го осумничи дека е сторител на 13 кривични дела, од кои дури 9 тешки кражби. Во последниве 2 месеци, оперирајќи на подрачјето на општината, и причинил штета на граѓаните од околу 11.000 евра. Ги извршил горе наведените кривични дела, и тоа со употреба на сила и погоден алат, насилно со отварање на вратите, влегувал од куќи, подруми, гаражи и дуќани, од каде одзел разновидни предмети, како електрични алати, бакарни предмети, кабли, музички уреди, пари, кебиња, лаптоп, компјутер, стекнувајќи се со противправна имотна корист од 659.500 денари. ЛА е сторител и на кражбата на златниците и парите од куќата на улицата Сутјеска и осебило досие во полицијата. Сега заработи 30-дневен притвор, а предходно, како бил приведен во полицијата, предизвикал и инцидент. Од просторијата за задржување, кога се јавил во дежурната служба и пријавил дека поради потреба од наркотични средства ќе го скрши стаклото на прозорецот, а кога почнал, интервенирале дежурните полицајци. Лицето е познато на службата како повратник и наркозависник, и против истиот досега се поднесувани поголем број на кривични пријави. Од страна на судија на претходна постапка изречена му е мерка притвор во трајање од 30 дена. Инаку СВР Штип покрај овие расветли уште 23 кривични дела, од кои 17 тешки кражби, 3 измами, едно одземање на патничко моторно возило и уште 2 кражби, извршени во последниве 3 месеци на подрачјето на полициската станица, за кои изготви 14 кривични пријави против 15 осумничени лица, од кои 2 малолетници. Иако на младите им се достапни сите информации, мора да се воведе сеопфатно сексуално образование во образовниот систем. Децидни се од невладината организација ХЕРА. На овој начин учениците ќе може да добијат точни и конкретни податоци и информации поврзани со нивното репродуктивно здравје. Во основните и средни училишта задолжително треба да се воведе сеопфатно сексуално образование. Анализите на невладиниот сектор укажуваат дека младите не се доволно запознати со сексуално преносливите болести, но и несаканата бременост. Доколку ваков предмет се воведе во наставната програма, младите ќе имаат можност да научат сами да донесуваат правилни одлуки, поврзани со нивното репродуктивно здравје. Со воведување на сексуалното образование, конкретно и со програмата, со сеопфатната програма која што ја нудиме, има позитивни промени во однос на ставовите на учениците кои што ја поминале програмата, и истото треба да доведе до треба да ги заштити младите од насилство, да ги едуцира за човекови права и да им даде соодветни информации во однос на нивното сексуално и репродуктивно здравје. Секако, ние го гледаме сеопфатното сексуално образование како превенција од дискриминација.
Пред три години Хера стартуваше засилена кампања за воведување на сопфатно сексуално образование во образовниот процес. Беше направена и петиција која се испрати до Министерството за образование. Сега од Хера велат дека не се откажуваат од идејата учениците да учат за своето репродуктивно здравје. Истите барања ќе бидат доставени и до новата влада. Се уште не се знае каква ќе биде ситуацијата. Секако како организација се застапуваме за воведување на сеопфатно сексуално образование и тоа ќе продолжиме да го работиме и да го промовираме. Европски лидер по ова прашање е Холандија. Таму со сеопфатно сексуално образование и децата се запознаваат уште на 4 годишна возраст. Туристичките агенции ги подготвија аранжманите за 8 март денот на жената, каде ќе патуваат Штипјанки за 8 март од материјалот кој следи. Зимската туристичка сезона е при крај, а туристичките работници се задоволни од тоа како ги продава аранжманите. Во овој период актуелни се патувањата за 8 март. Ние бевме многу задоволни од како идеше продажбата за нашите зимски рекреативни центри, како и во соседна Бугарија. Инаку сега се припремаме за 8-мартовските аранжмани, кои што се популарни. И веќе значи, имаме сигурни реализации на повеќе авионски и автобуски тури. Штипјанки во странство ќе патуваат и со авиони, со автобус, низ атрактивните европски дестинации. Барселона примамлив. Помнат Барселона. Барселона, значи, ќе одиме со авион, се трга на 5 март, се враќаме на 8 март. Инаку имаме и други авионски, тоа се Фиренца, Рим. Инаку за со автобуските се потврдени веќе, значи, поблиски релации, Белград, имаме Будва, Милано имаме, значи, Милано, Лугано, Комо, Венеција, Верона, така да имаме поголем број на програми што ќе се реализираат. Инаку, туристичките работници, после 8-мартовските аранжмани, ќе започнат да ги продаваат великденските аранжмани за кои интерес има како во земјата, така и во странство. За љубителите на ликовната уметност, пета самостојна изложба на ликовниот уметник Ниче Василев. Овој пат пред Штипјани се представува со 28 дела, претежно портрети изработени во техника масло на платно. Василев вели, инспирација му е убавината. Мојата инспирација се тие женски портрети, пейзажи, ништо друго. Каде е црпите енергијата? Секаде. Секаде кај ше кеја убави жени и пейзажи, се разбира. Сакаме да одбележиме 40 години од почетокот на, да речем, организираното представување на Ниче Василев пред ликовната публика, не само во Штип, туку и во Македонија, со неговата изложба на цртеж. Сликите се во најголем дел масло на платно, како што рече господин Василев, тоа се портрети, фигури и пейсажи. Дечињата од детската градинка Вера Циривири Треда од Штип се вклучија во еколошкиот проект насловен «Каде е моето место за собирање на отпадни батерии, отпаден електричен материјал». Проектот го реализираат Општина Штип и Друштвото за управување со отпад «Нула отпад». Детската градинка Вера Циривири Трена успешно реализира еколошки активности за собирање батерии и електронски отпад. Во процесот се вклучени децата, родителите и наставниот кадар. По повод денот на батериите, 18 февруари, ние како градинка организиравме акција за собирање на батерии, електронски и електричен материјал. Денес имаме гости од Друштвото за управување со отпад «Нула отпад» и представници од Општина Штип, каде што проследивме една приредба од страна на дечињата. Мислам, со гордост сакам да кажам дека целта е постигната. Можеме да видиме дека е собрано доста електронски, електричен материјал, батерии и да се заблагодарам на родителите и вработените за вложениот труд. Денес децата со еколошки рецитал.
рециклираа и селектираа електронски отпад. Цела година чечарно, чите че дружиме за екологија учи. Ести чисти пен, притрува разгажуване, цртеже цалепане, изгон за тратија пластика и електрон за Отпадот го селектирам, понекогаш го рециклирам. Учам како од старо се прави ново. А то рециклирање не е никакво матертирање, туку висеско оживање. Комај во градинка редовно од отпадот го селектирам и оно што и може го рециклирам. Нулта отпад ги поврзува еколошките активности поврзани со електронскиот отпад. Се надевам дека ова нема да биде проект кој што ќе заврши тука. Бучињата се оние преку кои се пренесува пораката до родителите, што е штетно, што не е штетно, а каде на вистина треба да завршат батериите и електронскиот отпад. Градинката Вера Целивини Трена и во наредниот период продолжува со реализација на низа еколошки активности. И на крајот следи спорт. За сите љубители на одбојката, вечерва во Штипке се одигра првиот четвртфинален натпревар во рамките на одбојкарскиот куп на Македонија Мажи помеѓу екипите на УГД Студент и Борец од Велес. Натпреварот ќе се одигра во спортската сала Јордан Мјалков, а почетокот е во 19 часот и 30 минути. Федерацијата на Боречки спортови на Македонија ги раздолжува направените долгови и подготви обемна програма за враќање на борењето на некогашните славни патеки. Веќе се одржаа првите изборни турнири во младинските категории. Следува сениорско првенство, пошто ќе се лиценцираат најдобрите борачи за настап на големите меѓународни надпревари. Новото раководство на Федерацијата на Боречки спортови на Македонија се зафати со елиминирање на досегашните слабости, враќање на заостанати долгови со кои се симнати суспензиите, а со цел на враќање на борењето на некогашните славни патеки, а изготвена е и обемна програма. Значи, за програмата за нашата федерација од првената почнавме со програма која прво направивме една обиколка, значи во сите клубови во Македонија како функционираат и како работат, и многу се разочаравме од првената, бидејќи во Македонија толку ниско ниво беше паднато борењето и клубовите многу лошо функционираат. Затоа моравме да направиме програма која би ги офанали и како би можеле да ги подигнеме и клубовите, за да може да направиме голема масовност на борење, за борењето во Македонија. Така да првото што беше, значи беа клубовите сите ослободени од котизацијата, значи тоа е, мислам, голема помош, значи тука имавме големата поддршка и од сите клубови, бидејќи за жал досега никој не ги е посетил, камо ли па да ги опростат некои работи кои треба да ги даваат за федерацијата. Ние го направивме тоа и обеќавме дека ќе помогнеме во други некои работи кои и требаат за патување, додека не можат они да се ги самите обезбедат, значи го работиме, го правиме тоа и понатаму, значи чекаме да поминат сега двете првенства, веќе поминаа две, чекаме сега да помине и сениорското, значи да направат составот и за комплетната опрема кои се учествувале на сите турнири на државните во Македонија. Така да мислам дека борењето веќе почна да се движи на добар начин. Во склоп на новата програма се одржани повеќе кампови за деца, се започна со работа и за женското борење, веќе се одржаа две првенства во пионерско-младинските категории, а во недела ќе се одржи и сениорското првенство. Најдобрите борачи ќе се стекнат со лиценци за настап на големите меѓународни надпреварувања, а не како досега до последен момент да исчекуваат и да се држат во неизвестност. Нема како претходните години, значи последниот момент да вадеме лиценца за сите борачи, значи ние правиме 60 тимот кои би били, кои би учествувале на меѓународно, веќе се извадени, мислам дека се извадени 10 лиценца кои би учествувале до 20 и до за кадети. Сега чекаме на сениорското првенство, кои би направиле добар резултат, кои ќе не бидат кандидати за европските и за меѓународните турнири кои се лиценцирани под ФИЛА. Исто така ќе се извади лиценца, значи
Борачката федерација голем проблем сме имале со, јас сум бил како борач, со лиценцијата не се знаело до последен момент дали ќе учествуваме, дали нема да учествуваме. Тоа е една добра информација дека веќе е добро тоа, на добар план одеме, бидејќи веќе сите знаат дека на кои луѓе се платени лиценцијата, се знаат кој на кој турнир веќе ќе учествуваат, се знаат веќе турнирите. Сум бил на разговор во Бугарија кај Валентин Јорданов, тој е председател на Боречката федерација во Бугарија, познато име. Значи сум бил на разговор, значи сме ги договориле сите турнири кои се во Бугарија да македонската репрезентација да учествува, така да веќе утре тренуваат еден дел од групата наша на турнирот во Бугарија. Петко Сираков, кој ќе биде во Русе, патуваат со тренери, патуваат за прв пат со суди, значи комплет борачи. Новини се практикуваат и во Борачкиот клуб Балкана, чии борачи настапија на веќе одржаните турнири во нова опрема, а раководството се погрижи на првенството во Прилеп да патуваат и помладите борачи и како навивачи, но и да се восхитуваат на борбите на постарите колеги. Во последните година време, значи патуваме постојано масовно, сега бидејќи имаме голема заинтересираност, тоа е добро за борењето и не можеме, значи во помалите категории не можеме некој да го оставаме дома, значи некој да патува, затоа сме решили дека од сега натаму каде да идеме во Македонија, значи на државни првенства, веќе дека ќе се патува многу масовно и се патува веќе со автобус се патува, значи преку 60-70 души, значи се патува со доктор, значи со секретар, со тренерите на Балканец, другиот тим на Балканец кој ни помага, бидејќи сакаме Балканец да заличи, значи на еден клуб на висок ранг листа и така да ако сакаме да функционираме како клуб, мора значи максимум да даваме во тој клуб, максимум треба да се организираме. Многу сум благодарен од тренерите, значи од тимот, бидејќи јас лично сам како и во Балканец и заменик председател во федерацијата, значи ако немаш добар тим, значи не би можел да бидеш меѓу најдобрите. Така да нема да спомнам некој име да не испуштам некој. Тие си знаат сите, значи тимот на Балканец е во моментот многу прекрасен и дека мислам дека ако продолжиме натака, значи за многу краток период дека во Балканец ќе имаат големи изненадувања и мислам дека Балканец ќе повторно биде меѓу најдобрите во Македонија и во надворот Македонија. Со новата програма, македонските борачи ги очекуваат настапи на Европското првенство до 23 години, потоа на силните турнири за сениори Дан Коло во Бугарија и Јашар Догу во Турција и турнир за деца во Галаба во Бугарија, на кои ќе имаат исклучително масовен настап на наши млади борачи. Почитувани гледачи, ви благодариме за времето кое го одвоивте да ја проследите информативната емисија на Ирис Телевизија. А дали и утре ќе биде сончево со пролетни температури, дознајте од временската прогноза која следи во продолжение. Пријатно и довидување!